Профа Бенд продолжуваат и оваа година со квалитетна музика. Како што велат, сакаат да пласираат добра македонска музика, а не нешто колку да биде отпеано. Нема да ги изостават и фестивалските настапи. Минатата година го пласираа своето првенче во видеозаписите, а зад себе имаат бројни песни со претежно фестивалски настапи. Бендот кој ни доаѓа од Кичево, Профа, по видеозаписот за песната „Песно животе мој“, не застануваат тука, туку напротив, како што истакнуваат, ќе продолжат со творење на добра песна. Остваруваат бројни соработки со музички имиња, а во неколку наврати како текстописец на дел од песните се јавува и мајката на Теодора, Милена. Значи, чекаме нови текстови, бидејќи не сакаме да биде само нешто колку да се пушти, да се врти. Значи, сакаме да биде нешто квалитетно, моментално отворени сме за текстови, разгледуваме, па ќе видиме, здраво. Со оглед на тоа што Теодора и Горан, кои го сочинуваат Профа Бенд, се во роднинска врска, дополнително на тоа, одлично се вклопуваат во заедничката музичка соработка. Значи, моето семејство никој не се занимава со музика дома. Така. Меѓутоа, мама, ете така, има желба за пишување, за текстови, за песни, за такви работи. Има и си пишува, значи, дома. На пример, има цела тетратка со текстови, со такви работи, меѓутоа, беше „Славен ден“, ете, таа песна што ми се, текстот што ми се допадна мене. А иначе има и многу други, меѓутоа некако не се како за моја возраст, таа повеќе си пишува како за нејзина душа. Покрај бројните настапи кои ги имаа за време на празниците, како и во понатамошниот период, од Профа Бенд најавуваат дека ќе творат и понатака добри песни, а нема да ги изостават ниту фестивалските настапи за оваа година.